Советот на општина Куманово денеска ја одржа претпоследната седница пред локалните избори во октомври годинава. Прва точка на дневниот ред беше извештајот за финансиското работење на јавното претпријатие Куманово План во периодот од 1 април до 30 јуни годинава. ВД директорката Анета Шандева Доневска информираше дека во текот на вториот квартал јавното претпријатие изработило најголем дел проекти споредбено со минатата година. Очекува финансискиот извештај за следниот квартал, но и завршната сметка на претпријатието да бидат позитивни. Ова е денеска како точка на дневен ред го имаме извештајот за финансиско работење на јавно претпријатие Куманово План за период од 1.4.25 до 30.6.25 година. Во овој тековен период можете да видите дека јавното претпријатие има изработено најголем дел проекти споредбено со минатата година и има остварена голема добивка, меѓутоа поради фактот што благодарение на Владата на Република Македонија оваа година Општина Куманово доби дополнителни средства за кои што јавното претпријатие изготви најголем дел проекти од добиените средства. Ние нашата програма, зададената годишна програма од 9 милиони денари ја потрошивме до шести месец. Поради тоа што немавте ребаланс на буџетот, моравме да го чекаме во јуни, така да овој, да кажам, привиден на некој начин, привидната загуба, нема да биде во наредниот квартал, затоа што не е реална, не е реална, затоа што е изработена, значи, меѓутоа, поради фактот што немавте ребаланс на буџетот и немавме дополнителни средства, ние продолживме со работата, меѓутоа, резултатот е таков каков што е. Наредниот квартал ќе биде позитивен, да се надеваме, и завршната сметка на јавното претпријатие Куманово План, како лани, повторно ќе биде позитивна. Поаѓајќи од интересот на граѓаните на општината, ова јавно претпријатие треба фактички и секогаш да поаѓа од тоа што е примарно заеднички интерес на сите граѓани, а после тоа да се прилагодува кон поединечните интереси. Во таа смисла, сакав да, чувствував за потреба тоа да го потенцирам, без никаква намера да сега го користиме овој термин за некаква критика или наградување. Не е битно од каде се средствата, битно е дека општината го задолжува ова јавно претпријатие и го прави функционално за да може да ја обавува таа работа. Јас само можам да кажам во периодот, кажавте да, меѓутоа ние овие средствата не е важно од кај се. Сепак е важно од кај се, според мене. Затоа што ваков прилив на средства све немале и ваков обем немало јавното претпријатие. Сите изготвени проекти, верувајте, до еден, а можете да видите во извештајот, не се поединечен интерес. Сите го остваруваат јавниот интерес. Почнувајќи од градинка, старачки дом, изготвивме гаражен простор за новото возило кое што сега треба да пристигне и ред други проекти да не излезе сега, нели ги набројуваме и се фалиме со нив. Навистина направивме сериозни проекти. Сметајте дека за еден квартал оваа година ние имаме 3 милиона 227. Зборувам пред ребалансот, а претходната година бил милион и 21. Пак тој зголемен обем, ќе кажам дека е од тие средства. Општината не би ни дала на нас барање, обврска и задачи да ги немавме тие средства.